Господин Велјановски, дали може кратко прашање? Се придружувате на овој денешен протест, која причината и која е вашето мислење? Вака, можеме да спориме дали знам нешто доволно до на што јас го работам. Ама да спориме дека Владо Јовановски и Игор Дурловски се терористи, мислам дека е вон секоја памет. Затоа сум тука. Се навитно прашањето бидејќи тие се притворени од страна на обвинителството и судот како предистражна постапка поради настаните 27 април, бе прашал кое е вашето мислење за тие настани. По 27 се случи тоа што се случи. Ама знам сигурно дека Владо Јовановски и Игор Дурловски не се терористи. Затоа сум тука. Да, ви благодарам јас.